Јас мислам дека Скопје во раните 2000-ти беше познат и во регионот како град кој што има една многу динамична сцена и кај што луѓето од соседството доаѓаат тука да се забавуваат во нашиот град. Све што мислам дека треба да направиме, да имаме обединувачки глас меѓу клубовите, меѓу промотерите, да пулсираме сите во исти ритам и да го сочуваме она што сега го имаме. Да не бидеме носталгични по некое минато време, значи да, свесни сме дека Скопје живеело многу подинамичен ноќен живот, но градовите се менуваат, се менува и Скопје, капацитетот на ноќни клубови е дефинитивно намален, но мислам дека пред нас стои една огромна задача да го зачуваме тоа што сега го имаме и да го цениме тоа што сега го имаме и да направиме една сцена на артисти и музичари кои што ќе допринесат во регионални, во глобални рамки Скопје да биде препознаено како една техно мека.